Со книжевно-музички перформанс на француско-македонски јазик вчера вечер во Штипската библиотека заврши проектот «Француски учиме, македонски говориме». Изминатиот месец околу 70 штипјани имаа можност бесплатно да го изучуваат францускиот јазик и нивната култура. Со ова понудивме на некој начин да заживее тоа што никогаш се памети дека постоело во библиотеката, тоа француска читална. Ние овој пат го направивме како француско катче, како бесплатни часови по француски јазик и самата бројка од 70 лица, мислам дека кажува доволно дека се потрудивме да направиме нешто тоа да оживее. Како што кажав, ова е завршна активност за ова полугодие, веруваме дека од септември повторно ќе имаме некаква реализација, некакви активности. Посетителите на курсот беа поделени во две групи, тоа ученици и возрастни. Преку игра забава и гледање на француски филмови, курсистите се запознаа со основните на францускиот јазик, за кој во последниве години намален интересот за негово изучување. Дечињата започна да го изучуваат А1 нивото, со тоа што изучува најнапред броеви и азбука, ги изучувавме боите, нормално сето тоа преку многу песни и игри, интерактивна настава и имавме исто така цртење, боење, сите оние потребни елементи кои што се потребни за едно почетно ниво. Јас се надевам дека направивме добра работа, дека конечно францускиот ќе заживее интересот пред се. И понатаму се надеваме дека ќе успееме и овде да заживее пред се француската читална, која што веќе одамна не работи, да ги натераме младите наши да се вратат кон изучувањето на францускиот јазик и француската култура и цивилизација, која што е сепак дел од светското културно наследство, исто како и нашата. Најмладите учесници се задоволни што имаат можност преку овој проект да се запознаат со францускиот јазик, кој побуди интерес и во иднина да продолжат да го изучуваат. Бонжу, тоа е добар ден или добро утро, може да се каже. Многу беше интересно и беше забавно. Учевме броеви, букви и бои и песнички. Ќе продолжам понатаму да учам, многу интересно, се е забавно. Дел од повозрастните учесници по три децени повторно се подсетија на францускиот јазик, кој во тоа време беше и прв официјален странски јазик на кој се зборуваше во Европа и пошироко. После 30 години во средна школа и основно учев француски, пошто моите ќерки живеат и студираат во Швајцарија, француски кантони, сакам да го обновам француски јазик. Претежно учевме граматика, професорката беше супер. Учевме со филмови, музика, читавме така во глобми и сакаме да продолжиме со курсот исто и понатаму. Сме презадоволни. Проектот «Француски учиме, македонски читаме, култура спојуваме и развиваме» започна на 9 мај на Денот на Европа со ликовна изложба на цртежи со мотиви од Париз и Штип. Овој проект финансиски беше поддржан од Министерството за култура на Република Македонија.